Командантаво. Значи, за левата сонда се овие три осигурачи, за десната сонда се овие три осигурачи. Ова е системски осигурач. Што значи системски? Преку него се гаси и пумпа и цел котел. Практично, кога него ќе го изгасиш, све се изгасува. Да напоменам сега во моментов, немојте да го гасите овој кога греете на дрва. Исклучиво кога греете на дрва, немој да го гасите. Све друго може да биде изгасено, тој не. Значи, со ова ја гасиме оваа сонда, со ова оваа сонда, тоа значи дека парното нема никад да тргне, али ова не. Ако ова го изгасите, не може да е на дрва, ќе го стопите котелот. Ќе направите проблем. Значи, ова може и вака да остане, парното нема да се упали. Овдека доле, на оваа точка се мести температура на радијатори. Значи, сега јас го имам ставено таму на 70, не знам колку беше. Можеш и вака да направиш на нула, парното нема никад да се упали. Идеме подоле. Ова го направив намерно вака, затоа што треба да се стави УПС, што зборевме УПС. Што е приказната? Ова ќе го уклучиш во УПС-от, УПС-от ќе го уклучиш тука. Толку. Толку. Температура ви кажав на радијатори, на ова се штелува, притисок на ова се гледа. Кога оваа црна стрелка ќе падне под црвената, тогаш треба да се дополнува вода. Се додека е над него, е окей. Над него, кога полните, да не биде под 1,5. Јас сум ситуација го наполнив на 2,5, пошто знам дека прво полнење воздух не се испушта од сефте, ќе преку автоматските лончиња, преку регистрот ќе го испушти. А дополнуваме од оваа чешмичка овдека, со црево врзано на ова. Со одвртување на тоа долното, така? Да, види, еве. Значи, треба да натакне црево на него и на холендерот, еве го холендерот, може и практично да покажам како иде, значи го вадиш капачето, све е со рака стегање, нема клешти, нема ништо. Го отвораш овој, па го отвораш тој. Полниш до 2, 2,5, овдека да покаже на инструментот. Ај уште еднаш, ај уште еднаш ово. Значи, го отвораш овој вентил, па го отвораш овој вентил. И гледаш тука кога ќе дојде 2, 2,5. Чим дојде 2, немој 2,5, малку над 2 да мрдне, затвори, затвори, извади цревото и тоа е тоа. Тоа е дополнувањето. Добро. Сега вака како што е, е исклучено на нула. На нула е сега, да. За да почне да работи парното од Ќе оставиш на 50 и таму собниот термостат ќе треба да му се дигне температурата. Значи, ова кој ќе сакаме да се грееме, го ставаме на 50. Минимум 40, е. Е, ова е 40 степени. Сега парното има повеќе од 40, затоа не уклучува. Али, е, ќе дојде, ќе уклучи, сега собниот термостат не уклучил, значи вака, овие црвени сијалички покажуваат дека се бара температура на вода. Еве, кога го исклучам термостатот, се гасат тие. Тие три работат поединачно за секоја склопка, бидејќи овие сонди се трофазни и гасењето е на 33% моќност, па секоја сонда поединачно. Добро. Ова копче овдека никогаш не треба да биде доле, така? Не треба никогаш да биде И кога доле. се користи и кога не се користи, и кога најболе се е да користи, биде и кога не се користи, најдобро да Значи, биде ова не го упалено. пипам. Е сега, а овие другиве три и три, треба да ги дигнеме кога ќе почнеме да користиме Да, парно? ако сакате да се греете на струја, да. Ако сакате да се греете на дрва, не. Е, тоа беше битно. Готови сме? Готови сме. Фала.